Државната акредитација за квалитет му беше врачена на кардиохирургот Жан Митрев, која доделува Агенцијата за квалитет и акредитација на здравствени установи во Македонија. Ова е уште едно во низата од многуте признанија за Жан Митрев. Како што изјави тој, со ова и клиниката Жан Митрев конечно е признаена како јавна установа. Најпосле доаѓа во една нормална друга комуникација, една сфера каде што и сега да кажам државата сваќа дека ние сме исто така јавна институција. Сето ова што го правиме, секојдневната наша работа од првиот ден кога сум дојден во Македонија до денеска е пред се нашата посветеност во однос на пациентите. Сите тие стандарди кои се досега направени ги правевме во интерес на подобриот исход за пациентите. На доделувањето на акредитацијата, министерот за здравство Венко Филипче рече дека му представува чест да додели признание на една здравствена установа која ги исполнува највисоките светски стандарди. Додава дека ќе се залагаат истите стандарди да се спроведат и во државните болници. За да знаеме дека и во нашата држава постојат вака акредитирани здравствени институции по највисоките светски стандарди. Со признавањето на оваа акредитација, меѓутоа и со овој чин заеднички свечен, сакаме да пуштиме порака дека приватните болници ги гледаме како партнер на нашиот државен здравствен систем. Директорот на Агенцијата за акредитација Анте Поповски вели дека за време на процесот за проценка, универзалната синергија и хармонија во тимот, како и односот со пациентите, покажале дека стандардите за квалитетот се во пораст, особено кога станува збор за безбедноста на пациентите. Болницата Жан Митрев е отворена во 2000-та година, а низ годините бележи достигнување како најдобра болница во регионот. Досега има извршено над 30.000 хирурски интервенции од разни специјалисти, а има околу 300 вработени. Неодамна клиниката доби акредитација Joint Commission International, што се смета за златен стандард во областта на здравството.